Во јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани беше промовиран најновиот роман на Бобан Богатиновски, писател од Куманово. Присутните гости на промоцијата ги поздрави и им посака добре дојде директорката Сузана Ѓоргиева. Во програмата на јавната општинска установа Библиотека Искра, покрај многуте разновидни активности, во најголем дел се содржани промоции на книги, како од роднокрајни автори, така и од автори од нашата република. Секако при промоција на тие книги се следат редоследот, нели, во земени во програмата на нашата институција, авторот или книгата, исто така се следи желбата на читателите или пак некој значаен настан во градот, во републикава или во настан во меѓународни рамки. Авторот Бобан Богатиновски за својот роман истакнува. Романот обработува еден хронолошки тек како играчите стануваат жртви. Значи, разликата меѓу играчот и коцкарот е многу мала, линијата е многу тенка и јас се обидов да дефинирам некои поими кои, да кажеме, илузорно надевајќи се дека ќе им помогнат на некои од играчите. И имам повратни одговори дека сето тоа тие го знаат, дека е доцна или се потпираат на своето искуство, кое е најбитно во овој случај. Значи, да кажеме, дури почетничката среќа е многу опасна, бидејќи создава едно лажно позитивно искуство дека тоа нешто треба да се повтори. Промотор на книгата беше Жаклина Филипова Свеќаровска, професор по македонски јазик и литература во Средното општинско училиште Ѓошо Викентиев.